Па добро, еве, конечно дојде тој собир кога што можеме да се спремаме за тој историски натпревар, го очекувавме веќе 4-5 години. Дојдоа тие денови каде тие тренинзи, каде што ќе спремаме најбитната утакмица во историјата на македонскиот фудбал и се надеваме јас и цела македонска репрезентација дека ќе го дадеме максимумот, ветуваме за да се пласираме на тоа европско првенство. Па добро, одигравме два натпревари во Лига на нации, али тие беа сосема други два натпревари, бидејќи знаеме, сега ова е финале за европско првенство, значи нема тука многу тактики, нема многу тука, значи тука срцето и желбата за победување на тоа финале ќе одлучат. Знаеме кои се нивни добри страни, кои се лоши страни, али во овие наредни денови ќе работиме на тренинг, ќе ги анализираме добро со селекторот и се надеваме дека ќе се пласираме на европско првенство. Па нормално, ние поискусните сме подготвени секогаш да го дадеме максимумот за репрезентацијата. Не чувствуваме притисок бидејќи имаме играно доста големи натпревари како јас и моите соиграчи, така да гордо ќе ја претставувам Македонија и се надеваме дека ќе се пласираме на тоа европско првенство.